Radio Ravel 96 FM. Ravel. Radio Ravel 96 FM. Mezanin. Među prostor na Radio Ravel. Muzička emisija. Mezanin. FM. Mezanin. Maybe the greatest persuader there is. Music.
Здраво живо и добре дојдовте на фреквенцијата на Радио Равел. Стартуваме со меѓупросторот на Радио Равел, насловен нормално мезанин, секоја среда од 22 часот па се до полноќ. Вечерва стартувавме со една прекрасна тема која носеше убава порака Love is the Answer. Се работи за темата поместена на албумот The Dream, значи вечерва ќе бидеме сонувачки настроени. Се работи за албум на легендарниот и култниот амбиент техно-бенд The Orb, со кој вечерва ќе ги пополниме овие 2 часа од новото издание на Мезанин. Нормално ова прилично грубо звучи, ќе ги пополниме. Јас се надевам дека во овие 2 часа ќе уживаме во вистинска амбиент даб техно хаус музика, како сакате. Значи, вечерва ќе звучиме сосем различно од оно како звучевме претходните среди, кога преслушавме прилично многу нови албумски остварувања кои се појавиа кон крајот на минатата 2008 година, бога ми на почетокот на оваа 2009 година, така што вечерово малку решивме да искулираме и да влеземе во водите каде што дефинитивно доминираат The Orb и Dr. Alex Patterson. Се работи за еден од пионерите бендови на почетокот на 90-тите години, поточно кон крајот на 80-тите години, кога се формираше таа електроамбиент сцена. Значи, почеток во кој веројатно најдобро се снајдоа бендови каде што Orbital го сочинуваа светото тројство. Меѓутоа, некако The Orb остана, барем според мене, најавтентични и може би единствениот бенд кој се уште можам и милувам да го слушам во мојата фонотека, ако и доаѓа од овој музички жанр. Инаку, на The Orb сме се навраќале, па не баш често во Мезанин, меѓутоа вечера решивме да им посветиме 2 часа и ова дефинитивно да биде The Orb Мезанин издание. За жал, немаме нешто супер ново од The Orb, меѓутоа ми се чини дека албумот The Dream, кој датира таму некаде отпред година и пол, поточно од август 2007 година, бидејќи не е многу експлоатиран, особено не на оваа фреквенција на 96 МГц, вечерва ќе му дозволиме да се разжести, да се развири и фино да ве расположи во ова фина и тивка дождлива вечер над нашиот прекрасен град Скопје.
Меѓутоа, нормално како и секогаш, тоа го оставаме за вториот час од Мезанин. Ајде да видиме како започна Диорп приказната. Годината е 1989, градот Лондон, држава Англија, или ако сакате Обединетото кралство, се формираат токму Диорп под покровителство на доктор Алекс Патерсон, кој под своја закрила зема неколку квалитетни музичари. Низ биографијата на овој бенд се привлекуваат имиња како Джими Коути, потоа Крис Вестон, Томас Фелман и Јут, и нормално еден куп соработки со женски вокали кои на некој начин ги открива токму доктор Алекс Патерсон, давајќи можност да пеат во темите кои тој ги компонира. Инаку легендарниот влез на светската музичка карта се случи 91-та година со двојниот албум The Orb's Adventures Beyond the Ultra World, едно легендарно и култно остварување кое функционира и ден денес после 18 години од неговото издавање. Зошто ќе чуете току сега? They went on forever. When we lived in Arizona, and the skies always had little fluffy clouds in them, and they were long and clear, and there were lots of stars at night. And when it would rain, it would all turn. They were beautiful, the most beautiful skies, as a matter of fact. The sunsets were purple and red and yellow and on fire. The clouds would catch the colors everywhere. That's neat, because I used to look at them all the time when I was little. You don't see that.
most beautiful skies, as a matter of fact. Purple and red. Mezzanine. Cities and live in them. They shall plant vineyards and drink the wine of them and live in them. They shall plant vineyards and drink the wine of them.
sutartį su Azerbaidžano komunistų partija. Azerbaidžaniečiai, jų populiarusis frontas, kuris būtų tolygus mūsų sąjūdžiui. Jie pasirašė lyg ir sutartį su Azerbaidžano komunistų partija. Слушаме темата Earth или во поднаслов Gaia, втората тема од легендарниот албум на бендот или проектот, уште подобро Dior, под 91-та година. Проект со едно прилично долго име Dior's Adventures Beyond the Ultra World. Нормално овој наслов кажува се еден од легендарните Ambient House албуми кои всушност како жанр се припишува токму на Dior. Проект кој, како што кажав, настана 89-та во Лондон и бенд кој создаваше музика која претежно беше наменета за рейверите кои откако клубовите рано наутро ќе затворат, нели го продолжуваа својот трип слушајќи ја токму ова амбиент хаус музика. Меѓутоа фронтменот доктор Алекс Патерсон не застана тука, тој отиде чекор понатаму и сиве овие 18-19 години откако постои на музичката сцена си поигруваше со многу многу разни музички стилови и ми се чини дека создаде неколку ремек дела на современата музика. Едно од нив, The Dream, која всушност е последно во дискографијата на бендот, ќе го чуеме во целост само некаде по 23 часот. Сега за сега остануваме на ова авантура зад светот на Dior со уште две теми кои се всушност сместени на второто CD на вториот диск, односно на бестраната од овој албум. Инако да споменам дека на почетокот ја слушнавме темата Little Fluffy Clouds, која е една од големите хитови на Dior, каде што зад продуцентската палка, освен доктор Алекс Патерсон, застане Ют, а токму Ют како име фигурира и на последниот The Dream албум на Dior, така што ми се чини дека фино ќе заокружиме приказната во овие два часа, слушајќи ги токму Dior. Ајде одиме со уште две теми од бестраната на првиот дебютански албум на овој проект од 91-та година, овој пат со Perpetual Dawn и темата Into the Fourth Dimension. Легуваме во четвртата димензија, ова се Dior. Mezzanine.
Even though Voyager has discovered dozens of new worlds in the outer solar system, I think without a question the images that were returned this morning reveal a world unlike any of the others we have seen.
Ова се последните звуци кои ги слушаме од деби албумот на Диорп, сепак прилично ретро звучат овие музики после 18 години, меѓутоа одиме напред да видиме што се случуваше со дискографијата на овој проект во текот на изминатите години. Имено по дебито 92-та се дуваше UFORP, кој интересно се качи на Top of the Pops листата во Британија, дури на првото место, што представуваше огромен успех за еден ваков бенд проект. Потоа 93-та доктор Алекс Патерсон направи комерцијален потек со издавањето на Live 93-та албумот од настапите на Диорп ширум светот. Две години подоцна, 95-та, следеше Orbus Terrarum, па еден прекрасен албум Orblivion од 97-та и конечно доаѓаме во новиот милениум, каде што Диорп влегува во нова зона со нови звуци и во тотално рекреирање на собствениот звук. 2001-та година ќе остане запаметена по издавањето на фантастичниот албум Sidonia, од кој во следните десетина минути ќе ги чуеме во видните теми Once More и Promise, исто така и Ghost Dancing. Ова се трите прекрасни воведни теми во Sidonia на Диорп. Mezzanine.
Ова е темата Вужа Де, нешто обратно од Дежа Ву, и некој еден од интересно сингловите поместени на албумот кој датира таму некаде од 2001 година Сидонија. Се надевам дека отприлика добивте представа за разлика од првиот дел во кој условно звучеше прилично сиромашно звукот на Диорп, иако и тоа беше една лепеза од шаренолики звуци. Сепак на Сидонија Диорп отидоа чекор понапред, а тоа се случи и со следните нивни албуми Bicycles and Tricycles од 2004 година, потоа една година подосна и Okidoki is the Orp on Compact, и конечно 2007 година на Chill Out издание насловено Art of Chill 4. Меѓутоа, според сите оние што ги сакаат Диорп, сепак работата малку забега во лево или кон десно, како сакате. Сепак доктор Алекс Патерсон малку претера со експериментирањето, така што конечно требаше да се врати на корените, што би рекле секогаш кога очекуваме од некој бенд кој го сакаме да ни го понуди токму на кој го очекуваме од него. Токму The Dream е албумот со кој Диорп на некој начин го заокружуваат сето оно што изминатите 17-18 години го понудија на светската музичка сцена. The Dream во следните 70 и кусор минути токму во мезанин на Радио Равел. Кона што е специфично за доктор Алекс Патерсон е тоа што кога стартуваше неговата музичка кариера, тој всушност беше роуди на Killing Joke. Знаете, они луѓе кои се околу сцената за време на концертот и кои додаваат разно-разни инструменти на музичарите и кои се грижат за многу работи поврзани токму со бендот. Меѓутоа, доктор Алекс Патерсон е прилично талентиран музичар, така што го покрена многу брзо проектот Диорп, каде што сакаше звуците од 70-те години, како оние на Tangerine Dream и на Brian Eno, да ги успорува и дефинитивно да создаде еден сосема нов правец насловен Ambient House. Меѓутоа, како што веќе развивме приказната, сето тоа и музички го развиваше Патерсон, така што стигнуваме до The Dream 2007 година, каде што техно авангардата на новиот милениум преку минимализмот на звукот на Диорп дефинитивно се случи во овие 70 и кусур минути кои се одржат вкупно 15 теми. Ја се надевам дека се таму до некаде ситните часови по полноќ ќе останете на оваа фреквенција заедно да го преслушаме последното се уште актуелно албумско остварување на Диорп, издадено точно на 27 август 2007 година. Албум кој се надевам дека во ниту еден момент нема да ви остави равнодишни. Ова е The Dream, албум на Диорп од 2007 година. Едноставно, живејте. Еден, два, три. Мезанин.
acting in. He's done this way of recording an album, recording it all himself. It's always been interested in music before. Maybe when he was young. Attention all personnel.
just unlimited and at a speed never known to thee before. A beautiful day without a cloud. Thank you.
Left foot, left hand. Drummers, right foot on the left, exactly in the opposite. Right foot on the left.
you. The Spirit told me to tell you to say these words. I am what I am. Now repeat this behind me. I am what I am. 96 FM. Mezanin. Послушаме албумот The Dream на Dior под 2007 година, кој ми се чини дека вечерва прилично успешно легнува во овие доцни часови во рамките на меѓупросторот на Радио Равел. Инаку, овој албум дефинитивно е еден од најдобро продуцираните на Dior, бидејќи за него после подолго време е задолжен човекот кој себе се нарекува Ют, кој заедно со Алекс Патерсон ми се чини дека направија прилично квалитетен проект. Инаку, според многумина, овој албум на Dior звучи најорбовски, сакајќи да се каже дека конечно по многу експериментирање на претходните албуми, Орб се навраќаат на својот матичен звук. Односно, тука е таа техноидна бас линија, потоа имаме едно даб пијано кое постојано навлегува во ушите и во срцето и конечно разноразни убави женски вокали кои влегуваат токму онаму каде што треба и на вистинското место во темите, а не нивните гласови да бидат расјани било каде во текот на аранжманот. Како и да ја остануваат уште 40 на минути до крајот ново албумски издание, јас не сакам да го кршам филмот што го правиме вечерва, продолжуваме со слушање на темите и не би ги споменувал нивните имиња, бидејќи некогаш самите имиња на темите се ставаат чисто онака од мозок, од ум, и не значат баш ништо. Токму затоа да уживаме во музиката, ова е The Dream на Dior. Уживајте во сонот. Yes, on last night the Spirit told me to tell you. The Spirit told me to tell you to say these words.
decide by looking at it, decide by listening to it. Directions and not others, doesn't it? Yes, we wanted to limit the number of possibilities, for example, rhythmic possibilities. To give the children not too much to play with. Yes, give them more structure. Okay, what do you think that's going to sound like? Listen to it. We'll be right back.
96 FM. Mezanin. Thank you.
expect select, but don't press eject yet. Are you ready for another game? We've got some more stopping and starting music for you. It's a rather different... The base controls.
channel.
became a man, I put away childish things. And now, by faith,
Mezanin. Međuprostor na Radio Ravel. Muzička emisija. Mezanin. FM. Mezanin. Тука некада е крајот на вечерашниот мезанин, посветен тотално на проектот Диорб. Се надевам дека уживавте во сето она што го слушнавте како амбиент хаос звук во вечерашниот мезанин. Последниве 70 минути во целост The Dream, албумот се уште последен и актуелен токму од Диорб. Албум кој датира таму некаде од август 2007 година. Меѓутоа кој доктор Алекс Патерсон заедно со неговите Пајташ и се уште го промовираат на концертните сцени широм светот. Океј, ви посакувам пријатна ноќ. Игор и Петар беа со вас и вечерва, репризно во сабота 21 до 23. Поздрав до следната среда. Чао, чао. Britannia Hotel.